Новиот изглед на општина Штип, кој беше најавуван од градоначалникот примариус доктор Илче Захариев, забрзано почнува да се реализира со голем број спортски објекти, места за одмор на возрасните и рекреација на младите. Урбанизирањето на локации кои со неугледните временски објекти беа ругло за градот е најновиот проект на општинското раководство. Ние интензивно работиме во целиот град, значи на повеќе проекти. Оваа година ќе биде година на градот Штип. И во делот на улици, и во делот на патишта, и во делот на канализација, и водоводи, и во делот на паркови, спортски терени. По отстранувањето на неколку времени објекти на просторот кај основното училиште Гоце Делчев, експресно се започна со негово уредување со бехатон плочки. Моментално изведуваме објект паркиралиште и тротоари и пристапни патеки, пошто немаше уредено, пошто немаше учениците од каде да доаѓаат, направивме тротоари и паркиралиште за автобусите. И една група ни работи кај пинг-понг салата, другата го средува шеталиштето во река Отиње. Од оваа активност најзадоволни се граѓаните кои живеат во непосредна близина и ја поздравуваат оваа идеја на градоначалникот примариус магистар Илчо Захариев. Доволен сум многу и благодарен сум многу од кај него. Господ нека му даде здравје и живот. Што е нарачано, направи човекот. И што друго да кажам? Многу фала и поздрав. Откако ќе се заврши со паркингот, работниците на Урбан Инвест веднаш преминуваат на делот кај службениот влез на основното училиште Гоце Делчев, за кое потребниот материјал веќе е пристигнат, а ќе се продолжи на уредување и на други локации. Во продолжение ќе се прават повеќе пристапни патеки до објекти и слепи улички ќе се поплочуваат, а имаме да направиме и неколку објекти, спортски игралишта, кошаркарски, за одбојка и така. Вработените во Урбан Инвест од Кавадарци пред 5 години започнаа делумно да го урбанизираат Штип, а последниве 2 години поинтензивно, бидејќи локалната власт е задоволна од поволните тендерски понуди, како и од квалитетното и брзо работење.